Добро вечер, почитувани, добро дојдовте во магазинот Вечер со Слободан Томич. Еве, љубам да поздравам кога се случуваат овие настани. Настан кој навистина еве со радост го спомнам, тоа се Петровите пости. И навистина еден предизвик за сите нас, верници, да се чувствуваме по-пријатни, по-позитивни меѓу нас и да си подадеме рака на почит, на прошка и на љубов. Затоа ми е задоволство што вечера почитувани во ова вечерашно издание на магазинот ја реализирам емисијата со една моја драга пријателка пред се и почитувана министерка, која исто така ми беше гостинка на божичните пости, но Божја волја. Еве и вечерва е токму на овие Петрови пости. Тоа е господјата професор доктор Весна Јаневска, министер за образование. Добро вечер и добро дојдовте. Добре ве најдов, поздрав до сите ваши гледачи. Да бидам искрен, министерке, убаво е после еден мал простор временски да бидеме заедно, да говориме за една интересна работа. Вие сте пред се прв човек на најважното за мене ресорно министерство, а тоа е образованието. Вели една позната: ако сакаш да уништиш народ, држава, уништи му ја, прво уништи му го здравството и образованието. И си ја постигнал целта. Народна забелешка. Зошто? Во овие 7 години изминати, зборам од прво лице, седам уште 2 минути, потоа потсменам многу кратко прашањето. Дедо сум на 2 внука кои седните 7, вториот е Кристијан е 7, Слободан е 6 одделение и 7 вид колатерална штета на една принципијална политичка гарнитура која дојде со јасна цел девастација на Македонија по сите основи, а најмногу и на образовниот систем. Еве, во тој контекст, прво, вие сте професор доктор по патологија. Како е патолошки ја гледате? Во која патологија го сретавте Министерството за образование? Министерството за образование е болно, но поболен е целиот образовен систем во Македонија и тоа е тешко. Така. Тешко и од емотивна гледна точка, но и од професионална гледна точка сега како министер на Министерството во ресорот Министерство за образование и наука. Она што се случува во Министерството за образование се наталожени и напластени проблеми долгогодишни, кои не морале да бидат така оставани наназад нереализирани и нерешени. Па јас ќе ви кажам еден многу едноставен пример. Например, јас деновиве постојано подпишувам помош за учениците од социјално ранливите категории за месец јануари и февруари. Минатата гарнитура немало пречки да го направи тоа, односно да им ја додели таа помош на дечињата, и мене навистина не ми јасно зошто тоа не го направиле, затоа што средства на таа ставка има. Па сега ќе продолжиме и за следните месеци тоа да го правиме. Ова беше едноставен пример за да ви кажам докаде сме отишле во неодговорноста во однос на граѓаните. Инаку за другите проблеми во однос на образовниот систем навистина може со денови да се зборува, дали за основното, дали за средното, дали за високото образование, насекаде бројни наталожени проблеми и се разбира горливото прашање на учебниците и недостатокот на учебници кој е многу важен и за децата и за родителите, можеби малку помалку за наставниците, но и за нив кои знаете уназад повеќе години не беше решено. За мене би рекла непознати причини, но во јавноста се слушаат разноразни приказни. Не е моја работа, јас немам време тоа да го правам, си има институции кои откриваат зошто и како тоа се случувало. Јас, како министер, морам да се посветам на иднината на овие деца и да им обезбедам барем еден чекор нешто подобро или, нели ова фигуративно го велам, 1 сантиметар да бидеме
од месец на месец подобри, за да достигнеме едно барем просечно ниво, секако целта ни Европската Унија, на учениците во образовниот систем што го добиваат во Европската Унија. Работниот наслов потекна од некои ваши изјави во претходните интервју, но ми даде за право и една констатација што народот ја потврдува, вели со импровизација нема образование, а до Шангајн и до Харвард прашалник. Не, со импровизација апсолутно не може да има образование, потребен е еден стабилен систем кој нема да се менува на неколку години, или јас вообичаено велам, кој нема да се менува со промена на секоја влада, па дури и со промена на со секој министер. За жал, сега и јас се наоѓам во улога кога треба да правам промени. Тоа страшно звучи меѓу луѓето наречени реформи, но јас мислам дека се што е избрзано, се што е натурено, реформите јонака се секогаш тешки и будат малку отпор на оние чинители вклучени, нели, во таа реформа, а замислете кога тоа е некако насилно направено. Да, ние треба да спроведуваме промени, консензус постои во целото општество и во стручната фела, и во политиката, и кај родителите, и кај наставниците, постои консензус дека тоа треба да се спроведе и треба да се направи, и направени се многу, но неуспешни обиди. Јас се надевам дека сега е созреано времето, кога не така брзо, можеби со побавно темпо, конечно ќе направиме успешни реформи. Значи, искрено се уште вака, бидејќи ме прашавте како патолог специјалист како тоа ќе се одвива, искрено се уште имам надеж дека со одредени средства, терапија, ќе успееме да го оздравиме и болното образование. За Министерството не се секирам, со малку повеќе работа, не е повеќе. Ние сме 2 недели на работа во Министерството. Имам одличен тим, навистина би сакала да им се заблагодарам на сите луѓе таму, не само на мојот тим, и вработените во Министерството, кои се раздвижија во овие 2 недели и почнаа да ја сваќаат сериозноста. Јас се надевам дека така ќе продолжат и дека конечно ќе успееме да ја постигнеме целта. Сте дел од тимот на господин Христијан Мицковски, кој исто така професор, педагог во секој случај. Вие сте 3 дами во влада. Ја слушнав и председателката која не го дубаше, ја очекува повеќе бројка на жени во владата, но како и да ја го почитам незиниот став дека да има што повеќе дами, господи, да бидат во владата, бидејќи да бидам искрен, иако сум представник на машкиот пол, велам дека секогаш жените умеат, знаат да менаџират и се вистински столб во решавањето не само дома и во општествениот систем. Согласна сум со вас, не затоа што мислам дека жените се попаметни и поспособни, нели, тоа не е така и нема што да го образложувам. Но жените имаат нешто што да глумиме, знаеме дека е така. Но жените имаат една нели дарба од природата, а тоа е да бидат мајка. Иако жената во политика, државата и народот ги доживуваат како сопствено чедо, таа ќе направи се за сопственото чедо да и биде безбедно, успешно, напредно и така натаму. Додека мажите нели се навикнати малку повеќе да трчаат по работа, зборувам за едно конзервативно општество како што ние се уште генерално сме. Тие се повеќе надвор да обезбедат нели нешто за дома и се друго и префрлаат на жената. Добро, ова беше мала шега. Да, жените може да бидат многу успешни и тоа е докажано и видливо во светот. А визави изјавата на председателката, која многу ја почитувам, јас пак се обидов да направам малку баланс. Таму каде што има помалку жени, да надокнадиме во други сектори со повеќе, па во мојот кабинет сме 5:2 во корист на жените. Жените, браво, честитам. Имав една рубрика, јас можам и на крај, ако ми дозволите, сакам на јавноста малце да запознам. Тоа е една рубрика кај мене, тоа сум јас. Еве, вие сте министер за образование. За мене ретко амбициозна господја која навистина главен
адуте наука, извршувате работата во вистинска целосност, значи не оставате на незавршеност, на недореченост, значи тоа е една позитивна врлина. Срчав малце и по Википедија, и по она, и навистина сум воодушевен. На што се должи сето тоа, што амбицијата ќе се приори во позитивна насока? Предпоставувам дека првенствено се должи на воспитувањето и одгледувањето од многу млади години, кога во семејството ве учат дека само со сопствена работа можете да постигнете успех, а потоа ве учат како одминуваат првите неколку години, па тргнувате на училиште, дека знаењето е нешто што е можеби најважно, за успешен живот и етаблирање во општеството. Па потоа се среќавате со други кои исто така имаат желба да живеат во ист стил, па се јавува малку конкуренција и мотивација и така тече животниот век, за вие конечно да сватите дека сте останале такви какви што сте ве создале, постојано желни за работа затоа што веќе тоа е составен дел од вашата личност, па и со амбиција за успех, но најголемата амбиција и она што го имам добиено и од семејството и од тогашното општество, кое беше многу различно во моите млади години, е алтруизмот и христијанството, кое вели дека треба да се прави добро и да му се помага на другиот, а не да бидеш себичен и да гледаш само за себе и своите најблиски. Науката секогаш ме интересирала и јас сум сакала многу да учам, иако на Институтот за патологија беше многу тешко и напорно, секогаш со... И ретка се, да викам искрено, ко професори, ко тим и ко бројка многу ретки се. Така, во главном луѓето се плашат од таа работа, тоа е една од потешките, не можам да речам дека е најтешка, но една од потешките работи кои се работат во здравството и не секогаш ја одбираат. Знаете, тоа е професија која работи со болести, која работи со мртви тела, која се соочува со многу тешки диагнози кои треба да се соопштат на пациентот, но најстрашно е дека ако постои судија на светот, патологот е судија на светот, затоа што со својот подпис тој одлучува де факто за живот и смрт. Знаете како, ако јас грешам во однос на диагноза на некој тумор на раката, човекот може да остане без рака или без нога, без орган и така натаму. Одговорноста е преголема, па да додадам дека во целата констелација на формирање на мојата личност и мојата професија одиграла многу голема улога, баш од овие причини кои јас ги кажувам на едноставен начин за да биде разбирливо. Така да целиот склоп на еден животен тек во кој сте сакале и да придонесете, да научите, па на крајот на криштото тоа да резултира со некаков статус во општеството, ме доведе и до позицијата министер за образование и наука. Се извинувам, само мислам дека би било убаво за јавноста да знае. Ние сме тука некаде генерација и јас имам 2 внучиња, сум постигнала се што сум сакала во животот. За мене највисоката, за мене не значи дека другите ги занемарувам професии, било да станам универзитетски професор. Јас лична, себична причина на овие години да се нафатам на оваа функција немам. Но мислам дека ние во Македонија имаме ист потенцијал како што имаат и другите луѓе, да речеме, во Европската унија. И мене ми е жал да гледам дека можеме, а не постигнуваме. Па од тука се одлучив да поработам уште малку во животот. Интересно секој случај, поздрави до вашите внучиња. Колку се нешто вас за децата? Еден син, керка? Не, јас имам 2 керки, да. Од двете имате по едно дете, по едно внуче? Не, од едната имам 2 внучиња, другата нема деца. Да. Како и да е, што би им порачале на вашите внучиња во оглед сепак дека сте не само моментално што сте прв човек на Министерство за образование, општо во животот, кој е реперот за успехот во животот?
Работа, работа и многу работа, учење и учење и многу учење, се разбира честно, етичко и морално однесување. Така. Да бидам искрен, во новинарството и здравството, суетата, тоа е незиното величество, гордост или гревот на кралица на гревот е присутно. Еве, кај мојата маленкост нема тако. Јас сум, како што рековте, алтруист, исто кој вие, кој никогаш не сум бил суетен на ниеден мој колега ми Димитрио. Што значи за вас суета? Дали сте суетни во работата? Лично мислам дека не, иако тоа сепак други би требале да го кажат. Малку гордост и достоинство секому му е потребно. Тоа всушност според мене спаќа во градењето на интегритетот на личноста. Нели, ако ние не сме во ова модерно време создадени да бидеме испосници. Не, се менуваат време. Јас секако им честитам на тие луѓе на нивната одпределба и моќ. Ние сме се одредиле за некој друг животен пат. Пак велам, гордоста и достоинството се значаен дел од карактерот. Суетата е негативен дел од карактерот и на вистина треба да ги воспитуваме, пак се враќам на образованието, на децата, дека суетата е она што не води кон лошиот пат, додека гордоста и достоинството не водат кон добриот пат. Овај магазин, значи, стрейт нема да бидам само на политиката, на образованието, затоа се изијам за право се да иде по вака, по лајт, се тоа гледа дека вечерен петночно издание, дома се сите, ова се реков убава и Петрови пости, верувам сега големо гледаност имаме, тие одиме почитувани на речиси 3 континента во моментов, а тоа е во Европа, Канада, Соединените американски држави. Благодарение на МТЛ, им благодарам во секој случај и одиме секако на интернет, на нашиот сајт и така натаму. Ќе ми дозволите за право, ако ми верувам дека не ви е седно кога некои ваши колеги, еминентни професори, еминентни имиња, кои наистина не заслужуваат десеткување, а значат за референтни хирурзи. Немојте да ми замерите, јас сум човек кој наистина почитам све што е добро. Го спомнав господинот доктор Сашко Јовев, кардиохирург, референтен, човек кој направи 9 трансплантации, повторно визави образованието го инкорпорира во ова. Дали треба политиката да пушта да става прсти таму кај што ние местото? Имавме тоа преше пример неодамна со човек кој навистина народот го прифаќа, нема политички партии, нема национална припадност, значи се гледа пациент, човек, љубов кон докторот. Ако никаде нема политика во однос на граѓаните, во здравството нема. Докторите не гледаат дали пациентот е маж или жена, возрасен или млад, ниту па на која политичка партија и припаѓа. Портите се отворени за сите. Апсолутно за сите. Но во раководењето на одредени институции, да, тоа е една од болестите кои ние мора да ги надминеме, да, политичките гарнитури се поставуваат и на здравствените установи со цел да се спроведуваат политиките на владеачките партии и коалиции. И тоа се случува и во други земји и како принцип не можам ни да го осудам, но од наша гледна точка пак воопшто не можам да го пофалам, затоа што се случува од политички причини несоодветни луѓе да се најдат на несоодветно место. И кога велам тоа несоодветни луѓе, не мислам на карактерот, на образование, на менаџерски способности, на способности за градење на меѓучовечки односи во професионален смисол. Да, ни се случувало и тоа е огромна штета за целото општество. И се случувало во сите сектори, и во здравство, и во образование, и во сите други, да не ги набројувам, и придонело за огромната штета за целокупното наше општество да се наоѓа во ваква ситуација. Се надевам, повторно ќе кажам, дека е созреано времето да промениме. Јас пак не очекувам дека и менталитетот на луѓето ќе се смени во рокот недела или две, или месец или два, но мораме да почнеме. Еве да речеме во администрацијата да ангажираме професионалци, непартиски војници.
Ако си има мерит систем, кои услови треба да ги исполни професионалецот, никој не треба да погледне ни една, нели, од овие различности кои ги набројував, и единствено мерило за оние кои се вработени, пак ќе речам, еве, например, администрацијата, треба да е нивната ефикасност во работата. Искрено се надевам дека во Министерството за образование и наука ќе воспоставиме таков систем, а верувам и во други министерства, и дека ќе почнеме кон преродбата, нели, на целото наше општество. Професор, апропо тоа, кој реков во професорот го алуцирав, од причина што сепак дали ни требаат полуквалификувани кадри, кои се, да бидам искрено, со секакви сомнителни дипломи во делот, еве, во здравството, во економијата, во правниот систем, и доаѓаме до еден пореметен систем. Конечно, ако јас сум доктор, пример, ако ми дозволите, сепак зборам на иста деривација на таа фреквенција кај што сте вие, јас сум новинар, меѓутоа пример давам. И сега јас не знам да оперирам и јас мора да ангажирам друг доктор од друго соседство. Колку е тоа убаво пред се како Министерство за образование, како Министерство за здравство, во делот на политиките, ме молам? Господине Слободен, имаме сериозен проблем. Вие спомнавте, нели, пак се вратам на образованието, ќе ви одговорам конкретно на прашањето. Да, вистина е дека е веќе јавна тајна дека постојат дипломи кои не се соодветни на знаењето на личноста, па се зборува јавно и за плаќање за добивање дипломи, други некакви, нели, алатки кои се користат за да се стекне диплома. И жално е што во нашето општество се создаде една таква атмосфера да е посакувана дипломата, а не да е посакувано знаењето. Огромен пат и девастација и на високото образование, но и на општествените норми и правила се случија во изминатите 7 години, затоа што целата нација беше под еден многу сериозен стрес. Во медицината, ако не знаете, добро е да го викнете тој што знае, оти нема цена за животот на пациентот. Тука немам дилема. Така е. И правилно во новинарството. Тоа е почесно отколку да глумите дека знаете, па да биде штетата по здравјето или по животот на пациентот. Меѓутоа, треба да сме доблесни. Јас, например, ете тоа сметам дека не е моја лична суета. Јас и ден денес и во Министерството, иако сум на позиција министер, велам, ве молам, објаснете ми што е ова. Работиме деновиве буџет, раздели, ставки, 432, велам, подсетете ме, јас сум го погледнала, прочита. Ама нели, ве молам, подсетете ме што е ставката 432. Не е срамно, воопшто не е срамно. Па не е срамно во ниедна професија да се каже јас ова го не знам, и што беше ставката 432? Случајно ја кажав, има многу ставки. Имаше една друга, ми текна да Бујар Османи одеше, па срчав на интернет, и викам, тоа е некоја формула на Никола Тесла 369, кога одеа за нашето... тоа беше друго, тоа беше сосема друго. И јас кога го повикам... 369, а на крај стана 0. 0, нели? Да. Професорке, апропо, ви честитам за цврстиот став, заедно со господин Христијан Мицковски, рековте нон пасаран, акредитацијата за Мерко и неговиот тоа е, ја викам дека на планетата, особено во Европска Унија, и на планетата Земја нема таква самоволие, таква храброст, да и покрај осудите на State Department, на Европска комисија, на се, човекот гази. Успеавте да му ставите забрана на таа акредитација да ја поништите. Да, и тоа така и требаше да биде. Тие смеа, неодговорно. Прво имаш толку многу прекршоци во постапката, што ќе беше срамно ако не ја поништевме таа акредитација. Друго, станува збор, пак ќе речам, никој погрешно да не ме свати, за здравствена струка. Ирелевантно дали е тоа за медицински сестри и други, нели, техничари медицински, или е за доктори. Сестрата има исто толку значење во одредени процедури како и докторот.
Нешто е модерно сега да се биде, нели, техничар медицински, најверојатно затоа што има голема абсорбтивна моќ Европската унија, Да бара кадри. Фали кадар и И сега готово да го испрати директно си оди во Европа. ете така. Бизнис. Бизнис, а ние не, апсолутно бизнис. Во интерес на господинот Мерко, Така. синот на Мерко. Точно така. А ние немаме анализа на пазарот на труд, верувам дека можеби коморите имаат нешто, немаме анализа на пазарот на труд за потребите на државата и да речеме колку медицински сестри ни требаат, колку доктори, колку инженери, колку правници, колку Да. економисти, наставници и така натаму. И отвараме приватни универзитети, отвараме, квалитетот паѓа, на крај тоа се претвара во бизнис. Така е. Господин Шакири, неостанно, како да не сум тука, така гладко, кога го праша моите колеги, дека не се чувства одговорен, меѓутоа без неговиот подпис, без неговата согласност не може да замине. Но, од таа друга страна, јас морам да ја спомнам, председателката интересно интервју даде, спомна за талентираните студенти, што навистина Македонија има да се пофали, професорке, министерке, со тоа што... Говорете, професорке, професорската функција е Доживотна. доживотна, а министерската веламе листопадна. И таа упати порака до вас и до Министерката за финанси да се ангажирате да некако нашите талентирани бидат инкорпорирани, да ги остварат, да ги ја представат, тоа се амбасадори македонски, на олимпијадите, на се тоа, на кај што значи представување на македонскиот IQ или коефициент на интелигенција. Мене ми е толку многу жал што се направени толку големи пропусти. Во Законот за основно образование, да има можност да се обезбедат средства за одење на олимпијади, надпревари, за награди. Замислете, после толку години постоење, во Законот за средно образование нема таква можност. И де факто по закон не може да им се исплатат тие средства кои им се потребни на децата, но тоа не значи дека ние како функционери не можеме да се потрудиме и да се обратиме до некого за да им помогнат на децата. Па она што ние уште првиот ден кога веќе прочитавме, а не кога добивме барање, се обративме до Стопанската комора на Македонија да ги прашаме дали тие ќе можат нешто да помогнат. Се разбира, одлуката е нивна, не би сакала тоа да се свати како никаков притисок, но на што го ветувам, дека Законот за средно и средно стручно ќе бидат донесени годинава и таму ќе бидат предвидени средства за сите наши талентирани деца, но и студенти. Гордост македонска. Така е, но и студенти кои навистина покажуваат особен интерес за образованието и науката. Јас го видоизменувам интервјуто наше, бидејќи имавме како гледачи да ве слушаме во други телевизиски станици. Но еве, во контекст на тоа, ако ми дозволите, бидејќи јас сум новинар кој пуштам најави, значи се подготвам постудиозно, доби прашање од една група на, ако ми дозволите ве молам, тоа се група на просветни работници, кој вели вака: инклузијата е сериозен предизвик веќе неколку години во нашиот образовен систем. Таа е пилот проект, што е понатам под прашање. Дали постои можност за решавање на статусот на образовните асистенти? И да ја почитам целата порака. Нашиот статус од вработени со договор на дело да се трансформира во редовен работен однос. Каде припаѓаме ние образовните асистенти? И како и каде да се организираме да ги оствариме нашите права. Платите ни одат како на име на донации, што е малку нелогично и некоректно кон нас, да подсетиме и да објасниме на гледачите што се тоа образовни асистенти. Да. Образовни асистенти се наставници или обучени личности кои му помагаат на детето со попречено да совлада одредени наставни материјали. Нас образовни асистенти ни се неопходно потребни и слушнав некои гласини дека новата власт ќе направила рестрикција на бројот и така натаму. Тоа не е точно.
Напротив, ние ќе го зголемуваме бројот на образовни асистенти според потребите во училиштата, нели, на децата со попреченост. Инклузијата на децата со попреченост е добар проект, но тоталната инклузија на децата со попреченост за Македонија не е добар проект, затоа што ние не сме спремни за такво нешто, како што не бевме спремни да учиме без учебници, како не бевме спремни да учиме онлайн, па од тука Министерството за образование и наука ќе понуди одредени промени во инклузивното образование на децата со попречености. Секако тоа ќе оди многу транспарентно и на јавна расправа, како што ветувавме и пред да станеме власт. Би сакала да им објаснам на образовните асистенти зошто немаат трајни договори. Во Македонија е вообичаено и така луѓето чувствуваат сигурност дека кога ќе добијат трајно вработување, тие се на одреден начин безбедни. Во однос на образовните асистенти, потребата од нив е променлива. Значи, ние не знаеме годинава колку деца Комисијата за функционална проценка ќе одреди дека имаат потреба од образовни асистенти. Не знаеме колку деца ќе влезат и колку деца такви деца со попреченост ќе излезат од образовниот систем и нивната бројка е генерално променлива. Но она што може да се со сигурност да се потврди е дека колку повеќе години тие се во областа, стануваат поискусни, постручни, тоа значи дека им се намалуваат шансите да го изгубат работното место. Секако ќе бараме некое решение, секако откако ќе ги направиме анализите, бидејќи досега стварно не гледам дека има официјална анализа за потребите на децата со посебни потреби од Министерството за образование и наука, од Министерството за труд и социјала, сега нели со друго име. Да, луѓето во Бирото за образование, јас познавам една таква совештничка која Снежана Трпевска, која животот го има посветено на децата. Племенита, хумана. Хумана. Меѓутоа, знаете, секогаш во Македонија недостасува кадар и секогаш имплементацијата е многу тешка. Како и да е, ние ќе водиме грижа за овие образовни асистенти. Дали може да бидат инкорпорирани при Министерството за образование? Сепак за тоа се професори, завршија македонски јазик, книжевност. Не се само наставници, јас реков и обучени лица. Кажав зошто не се вклопени во системот, затоа што бројката на потребите е различна од година во година. Но ќе бараме некаков начин тие да се почувствуваат посигурни и порамноправни во однос на сите други. Во основното образование примањата им се еднакви на наставниците. Во Законот за средно образование досега не беа ни спомнати, ние секако ќе ги инкорпорираме и во тој закон. Да бидам искрен, јас си земам за право, бидејќи години го терам проектот Гласот на народот, ова е втора емисија што имам на телевизија Вистел. Никогаш не ги суспендирам децата со посебни потреби. Поздрав до здруженијата кои навистина јас се сочувствувам со сите нивни маки проблеми. Така еве Наде Трајкова, тоа е една од поборничката на оваа група која заедно со професор Владимир Трајковски, претпоставам дека еден од тие што се грижат за децата со аутизам и се тоа. Како и да е. Го враќаме на листот за делот на нашите ученици, нашите македонци во диаспората. Затоа на крај ќе одам со учениците, видејќи веќе често бевте бомбардирани, што е логично со наставата, со учебници и се тоа. Да бидам искрен, министерке, бев во Европа, бев и Америка, и кога видов дека како се него македонскиот јазик, не ми беше сеедно, дека полека нашите македонци како изразуваат незадоволство, како не диаспора, тоа се нашинци кои замина од економскиот политички аспект. Од друга причина што нема соодветен кадар кој може да ги едуцира, од јазикот е наш непресушен извор на самоидентификација. Дали имаме можност да имаме учители кои би можеле да предаваат, да ги едуцираат нашите македонци, кои се,
со тоа што би било многу убаво, бидејќи човек станува до 7 година, а карактер до 14, а во тие 7 години се учи јазикот. Колку тоа би било наш корис од бенефит, да нашите македонци од мали нозе го научат македонскиот јазик. Има наставници пратени од Македонија во одредени делови на нашата диаспора, но искрено верувам дека би можел бројот да се зголеми и дека ова што вие го кажувате, едно од суштинските прашања за зачувување на нашиот идентитет. Но има и други начини за негување на својата култура и јазик, кои во светот се користат, кои ние би можеле да ги користиме, секако откако ќе излеземе од оваа многу тешка економска состојба и од оваа огромна над 60% задолженост. Реструктурирањето на министерствата лично мислам дека ќе доведат до подобрување на економската состојба во државата и дека во едни такви услови кога ќе осетиме малку и економски бенефит во населението, дека ќе можеме да спроведуваме летни кампови тука, летни кампови надвор, летни школи тука, летни школи надвор, некакви надпревари тука во Македонија надвор, за децата да комуницираат. Стимули за нашата диаспора. Апсолутно. Дали ќе го делите моето мислење дека свесно во овие 7 години, бидејќи сум голем поборник за нашите македонци во светот, бидејќи немаме никаква културна соработка со нашите македонци. Свесно 7 години ги ставиле во фиока, ги заборавиле, новинарска забелешка, Зоран Заев, Али Ахмети и Ковачевски, народна и новинарска забелешка. Не случајно министер за диаспора беше човек кој врска немаше ни за диаспора, најмалку се грижеше за македонизмот. И конечно, дали можеме ние да направиме вистински линк, мост на културен план, на едукативен, нека образовен, со оглед дека професор кај уште само ова, немаме стравува ситуацијата што прочитав една информација, што помал се намалува бројот на заинтересираните на изучување на македонскиот јазик и култура. Секогаш може подобро. За жал, кога не обрнуваме внимание на нашата култура, традиција и јазикот, ние трпиме огромна штета. Ние сме, сега зборуваме за македонците, ние сме релативно мал народ и може би колку што има во Македонија, толку има и надвор низ светот, ова нели фигуративно кажано, не со точни бројки. И ако не си ги негуваме овие елементи на нашиот идентитет, така е, ние може да ни се случи се повеќе да бидат надвор од земјата, а се помалку внатре во земјата, што би било лоша опција. Затоа ќе мора да превземеме секако и многу културни настани, па тие се поврзани со образованието, некогаш може да бидат и заеднички. За пропустите на другите влади не можам да објаснувам зошто се случило. Секако има некакви причини, но ќе повторам она што на почетокот го кажав. Мора да имаме план, мора да имаме програма, мора да имаме стратегија, како тоа што не чинело, да почнеме да го подобруваме, за на крај да стигнеме до цел. Да бидам искрен, председател на политичка партија која е коалиционен партнер, тоа е БЕСА, ме изненади. Кога спомна, не е битно дали албанец мора да биде министер. Тоа не ни значи квалитетен човек сакаме. Што не е причина од претходните, значи на квантитет, не на квалитет, на компетативност. И навистина заедничка пријател, таа не е председателка во секој случај, меѓутоа еден катапулт на убави пораки и вредности која ни дава заправо да размислуваме. Вели, како може министрите на Дујеве конкретно, не бе ставува незгодна ситуација, новинарска констатација, да бидат као вундеркинд. Значи, кој IQ, министер за економија, министер за образование, министер за здравство, значи, се 3 во 1, 4 во 1. Дале, што стекнавте, што затекнавте вие како министер за образование во вашето ресорно министерство? Каква е фактичката ситуација? Финансиска, програмска и сето? Ве молам, ако можете да ми дадете. Се случувало во минатото една личност да помине повеќе министерства. Не сме зрели за такво нешто. Да, не сме зрели за такво нешто.
Убаво што го спомнавте ова со дали етничката припадност Без треба мислам, да не мислам. определи за функција. Да. Во минатото се одеше со една теза, нели Албанец за премиер. Ова е реалност и нема никого да навредиме кога ќе кажеме. Немаше да. За мене е неразумно, па до некаде малку и понижувачки, да треба мојата етничка припадност да ме определи функција. И да приори. Така. Нели треба да имам некакви други квалитети за да добијам функција. И добро е што конечно еве се менуваат времињата и се менуваат и мислењата и мислам дека треба да остане во минатото ние по етничка припадност да одредуваме кој каква функција ќе има. Да биде клjuč, важен Да биде клjuč. клjuč, така е. Знаете, па дури и да има позитивна дискриминација, имало во светот, ќе има и кај нас, но кога велиме позитивна дискриминација, не се однесува само на етничката припадност, туку и на сите квалитети кои ги има личноста, иако позитивната дискриминација би значила ако македонецот и албанецот имаат во децимали исти поени за некоја позиција, да ја добија предност албанецот, турчинот, србинот, бошњакот. А не, нели, јас сум припадник на помала етничка заедница И морам по секоја цена. По секоја цена морам да бидам. Јас кажав, лоша е ситуацијата во Министерството, има многу напластени проблеми кои треба да се решаваат и тие се во сите области. Тргнете од основното, преку средното, преку високото, преку европските интеграции, наука. Значи, стварно нема сектор во кој не се наоѓаат проблеми, не се наоѓаат долгови, нешто што требало под дефолт да се разбере дека треба да се подмири. Пример ќе ви кажам, PISA тестирањето е едно од мерилата на знаењето на нашите деци, не само на знаењето, таму се влечат многу параметри. Ние должиме да уплатиме чланарина. Нели, нешто што не би смеело, што е срамно кон Европската унија и така натаму, но се случило. За жал, според мене, во сите сектори, тие што ќе се нафатат на функција, треба да имаат многу посериозно чувство на одговорност. Оти функцијата ние да уживаме во некакви, според мене, незначајни бенефити, да ве возат со скапа кола, да имате државен телефон или можеби лаптоп. Што се должи? Тоа не живеено со еден збор, може да речем? Па веројатно, нели, да не влегуваме, да. Професорке, често го спомнам еден индиец кој добил Нобелова награда, зошто? Даден оценка дека со $5 може да проживее едно семејство и навистина добил Нобелова награда. Зошто правам паралела? Мила Царовска вика, дали сакаше и она како нејзиниот шеф Зоран Заев да стане Нобеловец, вели, че учат децата без учебници. И создаде еден земјотес. Да. Катастрофа, ако дозволите да кажам. Што не може да се надокнади. Едукација, образование. Која е вашата оценка од незиното доаѓање екс момент? Голема е штетата од неколку елементи во таа така наречена концепција. Она што за нашето општество, за нашите наставници, па и еве и родители, интегрирањето на предметите е комплетно неприфатливо и ние денес донесовме одлука на влада во која во тој дел, во 7, 8 и 9, ја одложуваме имплементацијата на таа концепција, значи само дел, како и што најавувавме претходно дека она што сметаме дека е добро, не ние што сметаме, што се покажало во реалноста како добро, дека треба да остане за да имаме континуитет, а она што се покажало како лошо ќе се промени. Некои општества навистина се спремни да се образуваат без учебници, но ниедно општество не е без книги и учебници. Дали постои, кажете ми? Такво нешто. Нели има, например, Естонија, едно од земјите која е позната по онлайн учење, по употребата на дигитални средства, па Шведска. Меѓутоа, јас ограничени се, професорки, ќе ми дозволите во некој сегмент? Не, господине Слободан. Еве, јас кажам пример, Шведска има и други земји.
тая која беше ориентирана многу кон дигитална употреба и дигитални учебници, што се добри и ние ќе ги имаме, сега ги враќа хартиените учебници. Тие имаат своја улога. Хартиениот учебник го учи детето да се сконцентрира над книгата. Хартиениот учебник не е само за детето, и за родителите, и за бабата и дедото, вели еден наш професор, нели, кога заедно учат, се обидуваат, па и да се дружат, нели, да воспостават релации, развива моторика, вртење на листовите, бара сконцентрираност во читањето на текстот или решавањето на задачите, пишувањето развива моторика. Многу се причините и јас не сум комплетно стручна да зборувам за тоа, но факт е дека немањето на учебници, реално беше како земјот треси или цунами во нашиот образовен. На што се должи? Дали тоа беше експеримент повторно Македонија? Ние знаеме дека сме експериментална зона за многу работи. Мислам дека тоа беше обид да се покажат успеси таму каде што не можеше да се покажат успеси. Може би и на нереално согледување на општествената ситуација. Вие да очекувате дека децата во некои села на 30 километри, планинско село оддалечено од најблискиот град, ке можат, нели, на интернет да следат настава или да имаат уред па да работат на дигитални книги, е нереално. Стварно е нереално. Може би имаше и други причини, но небитно е, тоа не беше добро. Не беше со здрави услови. Тоа не беше добро и мора да запре. Професорке, конечно, денеска сте седница на влада, кои се уште заклучоци? Рековте дека... Значи менуваме дел од концепцијата во правец на наставни планови и програми, одвојување на предметите, ки има и во темите разлики, и обезбедуваме учебници за 7 оделение. Да, затоа што беше соопштено дека ќе има учебници за 7 оделение. Првиот ден кога влегов во Министерството, прво што направив е да видам како стојат работите со учебниците и видов дека де факто за 7 оделение, освен 2 учебника турски и албански јазик, не постои ни еден друг учебник кој е во завршна фаза или даден во печатење. Секако планиравме да менуваме и надградуваме дел од концепцијата, но за да се надмине проблемот со немање учебници во 7 оделение, исто така ни помогна оваа мерка, одложена имплементација на концепцијата, за да овозможиме децата кои сега доаѓаат во 7, 24-25, да учат од учебниците од кои учеле децата 23-24. Тоа што е искинато, потрошено, премногу старо ќе се обнови, но децата ќе имаат учебници. Има сериозен проблем, сериозен ќе го надминеме, но е сериозен, но веќе повеќе години нема учебник за историја и географија. Знаете колку здруженијата на историчари, географи, институтите, целата стручна фела, универзитетските професори се бунеа против таа концепција и тие не пишуваа учебници. Дали намерно беше професорке тоа? Не можам да тврдам, не сум ги прашала, но мојот впечаток е дека намерно. Тоа беше револт. Не сака да пишуваат учебници по таква програма. Сега, бидејќи не е по новата концепција, Бирото си зема обврска да помогне, јас сум му за тоа благодарна, да почне да изготвува материјали за учење, но веројатно многу брзо ќе се објави конкурс и јас сум сигурна дека сега некој ќе се јави. Ај Боже. Па така ќе имаме најверојатно учебници, но ако не бидат учебници, ќе бидат материјали за учење, кои јас исто верувам дека ќе стигнеме да ги испечатиме до септември. Професорке, важам да не сервилен новинар кој навистина знам да критикувам, знам да пофалам и се тоа, но ме радува фактот што во овој тим сте професорски кадар, значи едуциран кадар, професионален, доктори, со што знаете, имате јасна цел, како да инкорпорирате Македонија во местото кој што заслужува. И по географија ние припаѓаме Европска унија. Со оглед да бидам искрен, не може некој да рече дека ние сме аналфабети или сме неуки или неписмени, ако компаративно гледаме колку нашето образование, а во претходниот систем, колку позитивно влие на нашиот сегашен статус на
елементарна, основна образовна култура, да речем. Дали, еве, во контекст на се тоа, сметате дека во вашиот мандат ќе внесете Македонија со оглед далеко не сум, ја верувам дека велат дека 2030, дали сме брзо со европските стандарди да бидеме инкорпорирани како држава која заслужува да биде дел на тоа семејство, во образовниот систем, да речеме. Јас ќе бидам искрена кон вашите гласачи. Некои држави кои беа во слична или полоша состојба од нас, од политички причини беа приклучени на Европската Унија и тоа и денес се случува. Но јас нема да гледам така. Јас би рекла дека имаме многу работа да направиме, почнувајќи од криминалот и корупцијата, од сивата економија, од незнаењето, од многу други аномалии и негативности кои треба да си ги решиме самите ние. Нема дилема дека ние сме ориентирани кон европскиот пат. Нема дилема. И нема дилема дека за мене цел е Македонија да биде дел од Европската Унија. Не само затоа што географски припаѓаме, туку затоа што и можеме тоа да го направиме. Кога тоа ќе биде, не зависи само од нас. Како што гледате, едно вето, второ вето, трето вето. Да. Многу чудно што огромни пречки ни доаѓаат од земја сосед, член на Европска Унија, па и претходно од земја сосед, член на Европската Унија. Затоа јас велам дека ние мора да се посветиме сами на себе, а решавајќи го сопствениот проблем, корупцијата, неказнивоста, незнаењето, ние де факто се доближуваме до Европската Унија, кога тие и ке нема што да ни замераат или многу малку ке ни замераат дека треба да поправиме за да влеземе таму. Помалку корупција, повеќе пари. И за професорите, и за лекарите, и за сите кои работат. Тоа значи дека луѓето, вечера дека не гледат, жени се да слушнат. Тоа е сатисфакција. И моја, верувам и ваша, дека злосторниците мора да се го најдат местото таму кај што им е. Криминалците мора да се јават пред лицето на правдата. Дали во Министерството за образование имаме криминал? Не знам и не можам да тврдам, од јас не сум личност која за такви сериозни обвинувања би шпекулирала. Но ние имаме институции и веќе денес имав од новинар укажување за некаква неправилност при упис во едно училиште. Пред известно време господинот Бленди Ходај ни достави некакви документи во кои се вели дека имало неправилности во избор во една високообразовна установа. Она што јас како министер можам да го направам е да го проследам тоа до Државниот просветен инспекторат и прво до Државниот просветен инспекторат. Ако бавно се одвива по процесот, да побарам да се одвива регуларно, не мора да е побрзо, туку да се одвива регуларно, да ги добијам тие извештаи и как според извештаите така и понатаму да постапувам. Во финале сме, со оглед дека учителите, професорите се главниот столб, фундамент во делот на образовниот систем на нашите деца и така натаму. Како да ги им дадеме ветер у грб, сатисфакција? Никој не сака да работи за ниска плата. Стимулација, да речам, на страничкиот кадар. Професорите треба да имаат високи плати и барем толку високи за да можат да си обезбедат пристоен живот. Секако. Не мора тоа да биде луксус. Значи, барем да си обезбедат пристоен живот. Так. Се разбира, што е можно повеќе, толку подобро. Ние како влада сме рекле дека ќе водиме грижа за стандард на професорите, но јас молам за малку трпение. Едни од првите со кои се сретнав, тоа се нивните социјални партнери, конкретно со СОНК се сретнавме, Синдикатот, за да ја изјавиме нашата добра навера дека ќе водиме грижа за стандардот на професорите.
Секако платите на професорите ќе мора да се покачуваат. Јас знам дека крајната цел е подпишување на колективниот договор. Нечестна беше кон наставниците претходната влада, која подпиша многу колективни договори со намера на идната влада предводена од ВМРО да остави проблем, костени, а не им подпиша нив. Тоа беше крајно нечестно. Некоректно, апсолутно некоректно. Она што сигурно ќе се случува, да, ќе водиме силна грижа за нивниот стандард, и јас велам, може би и порано, до крајот на мандатот, секако ќе биде подпишан нивниот колективен договор. И не мислиме, барем сега, дека тогаш ќе го изгубиме, за да го оставиме тоа на другите како жежок костен. Но има и нешто друго што треба да им се понуди на професорите. Државата треба да ги заштити во однос на нивното општествено место. Во други држави наставникот е нешто многу важно, ценето и скапоцено. Во нашата држава и родителите се девалвира. Да, и целото општество ја девалвира нивната позиција. Се ќе направиме тие да си се вратат на заслуженото место. Секако во секој случај тој протекционизам, тој црвен телефон, тие и притисоци врз професорите резултира со фактичката ситуација што наставничкиот кадар едноставно покажува една резигнираност, бидејќи не се респектира неговиот труд, неговиот авторитет и неговата сериозност. Тоа е фактички вистинскиот стожер во делот на едукацијата и на изградбата на една личност. Професорке, министерке, делот на она, ве слуша во една интервју, зборавте за електронски дневник, што е пак, нов предизвик на ново време. Класика си е класика. Сепак е тоа што е ќе остане и традиција. Спомнавте, без учебници нема. И мотористика, и моторика, и се тона. Која е вашата оцека, да подсетиме? Или има нешто да додадете за она што до сега не го кажавте? Електронскиот дневник е многу корисна алатка од кој може да се изведат бројни податоци. И тој треба да остане и нема дилема дека ќе треба да остане. Хартиениот дневник огромен број на наставници го посакуваат од практични причини. До сега во електронскиот дневник многу пати сум кажала, се брише и за станоците, се брише, пишеа некои оценки, кој ги пишуваше, кој ги бришеше. Предпоставувам, во електронските уреди секако може да се најде, но никој не се зафатил за тоа. Во хартиениот дневник не се случуваат такви нешта, ти не може да се скине станица. Дури ако себа нешто да се направи, треба коректор и наставниците го чувствуваат како посигурно средство за бележење на таа педагошка евиденција, нели? Во моментот тече анкета, ќе видиме што ќе излезе на крај, дали наставниците ќе сакаат и хартиен и електронски дневник или само електронски дневник. Ќе видиме и од таа анкета и некои други елементи, дали помладите сакаат само електронски, а повозрастните може би и хартиен, но како и да е многу значајно, но во овој момент приоритет се учебниците. Така. Еве, во финале влегувме на ова наше интервју. Пред се мислам многу и благодарам што одвоите време. Напорен би беше денот. Многу напорен ден и ми представа предизвик што го достоивте да ми дојдете во магазинот. Ми беше задоволство. Мене често секој случај што ми направивте. Вашата порака, еве, за крај, што би сакале да порачате? Бидејќи доаѓам од Министерството за образование и наука, дозволете да се обратам на младите луѓе. За мене тие нашето богатство. Им препорачувам дека животот може да биде многу убав, може да донесе среќа и радост и покрај тоа што тие многу ќе учат, и покрај тоа што тие многу ќе работат, и покрај тоа што ќе со таа работа можеби и учење, можеби ќе се почувствуваат изморени, но бенефитите ќе ги почувствуваат понатаму во животот.
Затоа што не секогаш е се црно и не секогаш нашата земја ќе биде во една ваква ситуација за тие да побараат подобар живот надвор од земјата. Ке им порачам дека татковината е една единствена, дека целото семејство наше во Македонија е добро и убаво, само ако сакаме да ги видиме убавините на заедничкиот живот, на заедничкото почитување, на заедничкото градење на убава иднина. Затоа им порачувам, како што спомнав претходно, не е многу тешко да се учи, не е многу тешко покрај учењето и да се работи, не е тешко да бидеш воспитан и чесен. Јас им ја давам таа порака и им гарантирам на многу примери, не само од моето семејство, туку и од околината, дека тоа ги води кон успех. Благодарам многу што бевте мој соговорник по вечерашното издание магазин. Сакам пред се многу здравје и успех во работата и сите ваши зацртани идеи и планови да ви се остварат во мој тим, заедно со господин Мицкоски, што верувам дека ќе ги остварите. Почитувани, тоа беше професор доктор Весна Јаневска, министер за образование. Темата, како што кажав, со импровизација нема образование, до Шанга и Харвард, бога ми, тешко. Имавме еден премиер кој велеше дека на Харвард, па велат, само си ги прошитал кондурите, ништо од Харвард. А за да бидеме вистински, треба да го слушаме ставот и пораката на господината министер, бидејќи без ука нема наука. Бите ми живи и здрави. Се гледаме поканува во вторник во нашето неделно издание Гласот на народот. Пријатна вечер.